Почитувани граѓани, најмалку што може да направи раководството на МЕПСО по скандалот во кој што околу 200.000 луѓа во земјава останаа без струја или со оштетени електрични апарати поради прекините во струјата и промеливиот напон, е да си поднесе колективна оставка. Молчењето нема да го спаси раководниот тим на МЕПСО од одговорноста за неразумните потези во сработка со власта и трошењето на парите на граѓаните во барокни фасади, ски центри и прослави, наместо во соодветно одржување на електроенергетската мрежа. Еве што говорат информациите. Вкупниот годишен приход на МЕПСО за пренос на електрична енергија изнесува околу 35 милиони евра. Тука не треба да бидат вклучени луксузите за фасади, ски центри, прослави, туку овие пари на граѓаните треба да се користат само за покривање на тековните оперативни трошоци. Но МЕПСО третина од овие пари, или дури 10,5 милиони евра, троши за барок на фасада. Компанијата троши не само за барок, туку го шири својото интерес и кон туризмот. 2,6 милиони евра пари на граѓаните за струја одат за сноуборд партеките на Пониква и Крушево. Не бара се работи за Агенција за развој на туризмот, а не за компанија задолжена за стабилен пренос на електрична енергија. Туристичките афинитети на МЕПСО не завршуваат со Пониква и Крушево. Државната компанија се дозволува да потроши околу 200.000 евра пари од граѓаните за физибилити студија за развој на зимскиот туризам на Јабланица. Дури 200.000 евра за 100 страници хартија, во кои што се испишани желбите на власта, додека во околината на Јабланица има населени места поради што не може да бидат сигурно и навремено снабдени со струја, поради слабите конекции на преносната мрежа во собственост на АД МЕПСО. Капак на барокот и туризмот на МЕПСО се трошењата на рекламни агенции и кетеринг ресторани за 10 годишнината од своето постоење, што се прослави со раскошна храна и пијалоци со 10-минутен рекламен спот како да се работи за кралски пријам. Менеджментот на МЕПСО во студијата за развој на преносната мрежа, изработена уште во јули 2011 година, увидел дека во Охридско-Струшкиот и Битолскиот регион се потребни итни инвестиции во преносната мрежа. Еве го тој документ. Но до ден денес не е инвестиран ниту денар во овие капацитети. Значи, граѓаните плаќаат за раководството на МЕПСО да ја удоволи на власта на Груевски, да слават, да се јаде и да се пие, да се скијат и санкаат, а околу 200.000 граѓани не можат да се погледнат со близките ни во очи за да си честитаат нова година, зашто во 21. век останаа без струја. Колку не чинат авантурите на МЕПСО? Погледнете. Значи, цената за пренос и управување на електроенергетскиот систем од АД МЕПСО од 2006 до 2014 година порасна за околу 270%. Зошто се случи овој пораст? За да се случат испади? За да се има несигурно и недоверливо снабдување со електрична енергија? Бараме веднаш оставка од раководниот тип на АД МЕПСО.